Не значи дека македонска партија мора да биде дел од власта, вели во интервју за Српски курир председателот на СДСМ Зоран Заев. Ова е одговор на прашањето како ќе го објасни принципот за составување на влада помеѓу победничките партии во македонскиот и албанскиот блок. Според Заев, мнозинството македонци не мора да бидат представени од партијата што ја поддржале. Суштината на победник со победник е да кога се формира влада, ние македонците, кои што сме победници на избор, во суштина, кога формираме владата, треба да го имаме аспектот на малите етнички заедници. И тоа не е само на албанската, и на српската, и на турската, и на ромската, и на влашката, и на бошначката, на сите заедници. Од и тие наши заедници се составен дел на нашата Македонија. И сега кога се надпреваруваат две српски партии или две ромски партии, таа што ќе победи, редно е да го почитуваме мнозинството од граѓаните срби или роми или власи или бошњаци во Македонија за да бидат учесници во владата. Тоа се демократски принципи. И во момент тоа не значи дека македонската партија мора да биде во власт. Заев се осврна и на специјалното јавно обвинителство, за кое тој, не криејќи ги следните чекори на специјалното обвинителство, најави дека истото до мандатот ќе поднесе уште неколку обвиненија и ќе отвори нови истраги. Со 100% гласови во парламентот ние избравме специјално јавно тужилаштво и специјално јавно тужилац у Македонија. И сите материјали јас ги предадов кај нив. Тие досега отворија преку 30 истраги, поднесоа преку 10 обвинителни акти и во најава се уште нови 20 обвинителни акти, 20 истраги. За премиерот на Србија Александар Вучик, Заев рече дека е националист и дека намерно предизвикува напнатост и криза во регионот, пошто реакција на оваа изјава пристигна од повеќе медиуми. Неки патриотски и националистички кругови из Србије више симпатишу Груевског него вас. Затоа што во Србија постои исто така националистичко раководство. Тоа е раководството на Вучич, кој што се декларираше себе си како лидер во регионот. Но првата прилика кога дојде да биде загрозена неговата политичка кариера, се покажаа сите негови националистички позиции. Србите се најголеми и најдобри пријатели на Македонија, а вака како што Заев настапи не се однесуваат пријателите на Србија. Изјави Дачик реагирајќи на изјавата на Заев дека во Србија на власт е националистичко раководство. Не знам со што Александар Вучик и владата на Србија заслужија ваков брутален и скандалозен напад од страна на претендентот за местото македонски премиер Зоран Заев. Зарем не му се доста проблемите кои ги има во Скопје, па сега ги бара и во Белград, запраша Дачик. На ваквата изјава на Заев реагираше и српскиот министер Александар Вулин, кој запраша дали Заев сам го смислил нападот врз Вучич или тоа му го рекле Рама, Тачи или Џафери. Во две различни интервјуа во ист ден за бугарски и српски медиуми, Заев најпрво изјави дека македонците и бугарите се ист народ, а потоа и дека македонците и србите се ист народ. Ние сме браќа еден народ, вели Заев во интервјуто за бугарски БГНЕС. Сакам да испратам порака до сите граѓани на Бугарија. Ние сме братски хора, същи народ. Македонија тежнее кон нормализација. Ке биде стабилно и спокојно в Македонија. Секако, јас како потенцијален мандатор за формирање на влада, сакам да испратам само пријателски пораки од соседна земја Македонија, која што има намера да биде полноправна членка на НАТО и на Европската Унија, а секако тоа е возможно, меѓу другото, ако ја унапредиме соработката со Република Българија. Во интервју за Српски курир Заев рече: Србите и македонците се братски народ, тоа е за мене ист народ.